Од претходната недела, односно од петокот, Клубот за реално ајкидо и кардиофитнес Нико отвори сесија и во Оризари, со што на децата кои што сакаат да тренираат им обезбеди подобри услови. Сезонава отворивме секции на повеќе места. Секојдневно се зголемува бројот на членови во сите секции, како во Кочани, така и во овие трите споменати. И ни е драго што веќе ги вадиме децата од пред компјутерите и ги полниме салите. Би сакал да напоменам дека Кочани изобилува со расцват на таленти, како во ајкидото, така и во сите други спортови. Имаме фантастично карате, борење, имаме клубови за кошарка, фудбал, ракомет, што значи дека треба сите овие клубови да вложиме малце повеќе од наша страна, за да ги наполниме саливе и едноставно да изградиме здрави личности од нашите дечиња. Тренинзите ќе се одржуваат во вторник и петок од 19:30, информираше Никол Чогоцев. Тренинзите овде во Оризари се во вторник и во петок од 19:30 часот, што значи дека се добредојдени сите, уписите се во тек и може да тренираат секако дечиња, возрасни, старосна граница нема. Реал Ајкидо и Кардио Фитнес за прв пат во Кочани беше отворен пред повеќе од 5 години и стана интересен спорт за најмладите, а секако и за повозрасните. Вакви секции се отворени во Облешево, Зрновци и Чешиново, а тренерот Никол Чогоцев најавува во блиска иднина да започне со работа и секција во општина Виница.